Благој Бачварски од Штип и Нина Велкова од Кочани се единствените претставници од источниот дел на државата кои обезбедија место во извршниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Благој Бачварски е дипломиран архитект и е актуелен градоначалник на Штип, додека Нина Велкова од Кочани е инженер по индустриска логистика. Оваа одлука е донесена доцна синоќа во Охрид и е потврдена од највисоко партиско тело, Централниот одбор. Денеска донесовме одлука, избравме извршен одбор на партијата, избравме организационен секретар на Социјалдемократскиот сојуз, избравме секретар за меѓународна соработка на Социјалдемократскиот сојуз и го избравме директорот на Центарот за истражување и аналитики на Социјалдемократскиот сојуз, кои што се исто така важни позиции. Следува уште една седница на Централниот одбор, каде што ќе ги избереме само уште потпретседателите на партијата. Отприлика некои контури се направени, но секако ќе продолжат одредени консултации, кои што за некои десетина дена ќе бидат заокружени. На вчерашниот состанок најавена е и партиска смена на осум министри и најмалку 20 директори на јавни претпријатија. Имињата на министрите и директорите кои ќе бидат сменети ќе се знаат до крајот на месецов.